Со свечена смотра на припадниците на територијалната противпожарна единица и членовите на доброволното противпожарно друштво од Кочани, што ја направи градоначалникот Љупчо Папазов, беше одбележан 20 мај, денот на пожарникарството. На свеченоста тој искажа задоволство од ангажманот на двете противпожарни единици, како и од успешното извршување на задачите во изминатиот едногодишен период. Им додели признанија на Благој Паунов за најдобар професионален пожарникар и на Дејан Минов за најдобар пожарникар волонтер. Се заблагодарам на колегите за наградата која сепак доаѓа како резултат од тимска работа. За да биде една интервенција успешна, потребно е сите учесници да дадат свој максимум за да биде резултатот позитивен. Сакам да се заблагодарам на моите колеги од Доброволното противпожарно друштво кои оваа година ме избраа за најдобар доброволен пожарникар. Со тоа ми дават стимул за повише да се трудиме, поголемо членство да имаме оваа година во Доброволното противпожарно друштво, да се залагаме, повише да вежбаме, помалку работа да имаме и да можеме да се носиме веќе рамо до рамо со професионалните пожарникари. Во изминатиот едногодишен период, пожарникарите од Кочани имале зголемен број интервенции во споредба со претходно, а порастот е за околу една четвртина. Од нив најмногу излегувања на терен имало во општините Кочани и Чешиново Облешево. Изминатиот период помеѓу двете празнувања на празникот 20 мај 2023 и 2024 година, територијалната противпожарна единица брои со 343 интервенции. Општина Кочани, вкупно имаме 220 интервенции, од кои пожари на објекти 26 имаме, пожари на отворен простор 127 интервенции, од кои се зафатени 134,8 хектари, бележиме два шумски пожари, пожари на моторни возила девет, технички интервенции 39 и поплави, сме интервенирале на девет поплави. Како што знаете, ги покриваме и општина Чешиново и Облешево за пожари. Бележиме вкупно 119 интервенции во општина Чешиново и Облешево. Пожари на објекти имаме четири, пожари на отворен простор 105, шумски пожари на територијата на општина Чешиново, Облешево имаме два, пожари на ПМВ два, технички интервенции шест, значи вкупно 119, и општина Зрновци бележиме 12 интервенции, пожари на објекти два и на отворен простор 10. Значи, вкупно 12 пожари. На свеченоста по повод одбележувањето на Денот на пожарникарството во Кочани присуствуваа и претставници од општинската администрација, од локални компании и граѓански здруженија со кои соработуваат пожарникарите, пензионирани пожарникари и други гости. Претходно припадниците на двете противпожарни единици организираа дефиле во Кочани. При тоа со противпожарните возила поминаа по улиците во централното градско подрачје.